Ja sam Zdravka Mirčevska od Bitola i sam dobitnik na besplatna laserska korekcija na dioptrija od sistemi oftalmologija. Imam 40 godini i nekada okolo 11-12 godini ja dobiv dioptrijata. Dolgo време размислував после тоа, од кога веќе ми се стабилизира диоптријата, да го направам овој запад, т.е. оваа интервенција, и размислував каде да го направам тоа. И долги години постирав на објавите кои што Сестина офталмологија ги имаше постирано како доделување на награда, бесплатна корекција на диоптријата. Редовно, кога и да биде да постира Сестина офталмологија, става некој интересен коментар кој што се несуваше на моите години, диоптријата, зашто сакам да го направам тоа, бидејќи реално на вистина имав пречки во секојдневниот живот, во обувањето на секојдневните обврски со диоптрија, со очилата, знаете како е, попосебно кога времето е нежливо, се мати стаклата од очилата. Најмногу ми сметало во готвење, во возење, потоа во прикушено светло навечер, во доста ситуации, например, кога одам по улица и од другата страна не можам да препознам кој ми доаѓа од моја за да го поздравам човекот, во такви некои дури непријатни ситуации, пресреќна, навистина пресреќна кога добив повик од Сестина офталмологија дека сум добитник на една ваква интервенција, бесплатна корекција на диоптријата. Првиот преглед го направив тука во Сестина офталмологија Битола. Дојде на со некој така првичен страф неизвестност и тука ме пречека прекрасно, сите се супер топли, позитивни и во Битола се одлични, а веднаш потоа во Скопје исто така најдов на еден многу убав прием кај сите целиот медицински персонал. Прегледите се доста темелни, бидејќи се работи за тоа дали сте подобен кандидат за извршување на ваков тип на интервенција. Слободно да се пријавуваат, да пишуваат коментари и тоа да ви напишат тие коментари онака од срце, на вистина какви проблеми имаат, бидејќи јас пишував работи од типот не можам да ги препознам луѓето на улица, смешни коментари кои што реално се проблем кај луѓето кои што имаат проблеми со диоптријата во секојдневието. Ние се смееме на таа сметка, меѓутоа се тие сериозни проблеми кои што со тргањето на диоптријата навистина гледате колку лошо не сте гледале. Мислам, сакала да ги охрабрам сите оние кои што размислуваат дали да го направат овој чекор. Јас на почетокот, нормално, кога ја добив информацијата дека ќе ми се прави ваква интервенција, почувствував малку страф, неизвестност, што ќе биде понатаму, што ќе се случи. Меѓутоа, веднаш, кога влегов во просториите, што се вика, и имав контакт со целиот медицински персонал на Сестина офталмологија, каков пречек топло добив, веднаш тој страф некако ми се повлече, се чувствував сигурно и посебно и од докторите, сестрите, наистина еден топол пречек има во Сестина офталмологија и само ова ќе го кажам. Значи, слободно одете и закажете си термин за преглед, да видите дали сте подобен кандидат за извршување на една ваква интервенција. Исто така сакам да напоменам дека многу беше кратка интервенцијата и се разбира безболна, а сега јас сум најсреќната на целиот свет, бидејќи сум со јасен вид, чисто гледам и навистина некако сум со поголема самодоверба и едноставно живеам нов живот.